Нема дилеми дека Украина е веќе морален победник во овој конфликт, бидејќи успеа за својата кауза да го обедини демократскиот свет, кој покажа невидена солидарност и поддршка во спротивставување на газењето на човековите права и посегање по слободата на другиот. За сите оние кои мислат со својата глава, нема никаква дилема дека руската агресија е војна на една диктатура против една демократија. Сведоци сме на будењето на старите, заспани или пак само привидно стишени аспирации. Свесни сме дека алчноста и аспирациите за приграбрување, присвојување на туѓо, се подгреваат на суптилни начини. Наводно, Пандорината кутија е отворена и со тоа се создава алиби за секое следно нецивилизирано однесување на поголемите или пак не толку големите, меѓутоа со поддршка на деструктивните сили. The only reason for these unprovoked aggressions was the Russian state and its top leadership near imperial ambitions. Russia's president made a fatal mistake. In reality, Ukraine has not only stopped the invasion, but has also been able to free nearly half of its newly occupied territories through successful counter-defensives.